Признанија за придонесот на рударите во нивната професија беа доделени на денешната свеченост по повод Денот на македонските рудари, 28 август. Наградите и признанијата им ги вручи министерот за економија на Македонија, потенцирајќи дека овие работници заслужуваат и повеќе. Во соработка со Македонската асоцијација на рударите ќе работат на подобрување на условите и нивната животна благосостојба. Рударскиот сектор е карактеристичен, особено во изминатите години е карактеристичен по тоа што има значаен удел во вкупниот извоз на Македонија. Тука особено место завземаат рудниците за метали, кои 100%, практично 100% својот производ го извезуваат надвор од земјата и на тој начин помагаат во вкупниот девизен биланс на државата. Најавена е нова измена, односно донесување на два нови закони кои поблиску ќе ја регулираат оваа проблематика. Значи, ќе биде закон за геологија и закон за рударство, така да овие две блиски, но сепак различни професии се поделат и да можат рударите да, односно претпријатијата кои се бават со рударство, полесно се снаоѓаат и обезбедуваат подобар просперитет. Посебно би сакал да ја потенцирам важноста на рударите, кои работат во рудниците. Тие претставуваат наш бесценет човечки ресурс и должни сме да им обезбедиме што подобри услови за таа работа. Од економски аспект, пак, не може а да не се истакне фактот дека што овој важен стопански сектор, како и придружните што го опслужуваат овој комплекс во нашата земја, бројат над 12.500 вработени, што го прави овој сегмент од индустријата се поперспективен за работа. Во земјава има повеќе од 150 рудници кои атрактивно и активно работат. Министерството за економија со несмалено темпо ќе ги продолжи планираните активности во секторот на рударство, обрнувајќи посебно внимание на овој економски сегмент во насока на одржлив раст и развој и секако остварувајќи партнерски однос со човечкиот потенцијал кој работи во рудниците. Свеченоста се одржа во кругот на компанијата Ренова. Градоначалникот на општина Теарце и сопственикот на Ренова изјавија дека овој ден потсетува на потребата за развој и подобрување на рударството. Посебна чест ми е денеска да ве гледам тука на дворот на компанијата Ренова. Овој настан за мене е многу чест и да бидам тука пред вас денеска да ве поздравам на името на компанијата и на моето име за денот, за мене е многу, многу вредно заради рударите. Се знае дека рударите се со златни раце, што они го даваат нивниот труд за развој на економијата. Денес е посебен ден, денот на рударите, што би значило како историски настан да мислимо за минатото и од сега да планирамо за иднината, за рударите, за подобар стандард во сите краеви на нашава земја. Поради опасностите на кои се изложени, рударската професија се смета за една од најтешките. Во Македонија со неа се занимаваат околу 12.500 лица, а значајно место имаат во целокупниот извоз на производи од нашата земја.